на Кавадарци, доктор Стојан Чарамов, почитувани советници, представници од Министерството за спорт на Република Македонија, почитувани председатели и представници на спортските клубови од општина Кавадарци, спортисти, тренери, пријатели на спортот, љубеници и помагатели на спортот, почитувани дами и господа, добра вечер и добре дојдовте на 24-тиот избор на најдобрите спортисти за 2025 година на општина Кавадарци. Годината што измина продолжи во континуитетот и со многу радости за сите нас, особено за сите наши верни поддржувачи, навивачи, односно возарите, кои секогаш се тука да ги бодрат нашите спортски клубови. Кога сме кај клубовите, градскиот фудбалски клуб Тиквеш 1930 активно учествува во првата македонска фудбалска лига. Градскиот ракометен клуб Тиквеш 2014 успешно се надпреварува во Суперлигата и во 2025 година освои пласман и учествуваше на Европскиот челенџ во организација на Европската ракометна федерација. Градскиот кошаркарски клуб Тиквеш Голден Игл се надпреварува во МТЛ Суперлигата мажи. Кошаркарскиот клуб Спортисимо Аква Мила се надпреварува во прва кошаркарска лига мажи. Женскиот кошаркарски клуб Про Баскет се надпреварува во прва лига жени. Футсал клубовите Клими и Црна река се надпреваруваат во првата, односно втората футсал лига. Членовите на Центарот за боречки вештини Будо, карате клуб Санса и Метал Апостолов, карате клуб Тиквеш и џудо клуб Кожувчанка ни донесоа европски и меѓународни медали од големи надпреварувања. А да не ги заборавиме и успесите на спортистите од стрелаштво, тенис, кикбокс и сите останати кои ни донесоа врвни резултати и медали изминатата 2025 година. Сите овие успеси уште еднаш го потврдија борбениот дух на Кавадарци и тиквешијата. Вечерва на сите спортисти, спортски клубови и тренери во знак на нивните успеси на овој свечен чин ќе им доделиме признанија и награди. Продолжуваме со првата категорија. Па е тука. А ти кај мислиш? Само да молам, да биме брзи вечер, може? Че биме брзи, нема гајле меторија, ново федерче, сега работам. Так, Джо, швајцарски сад. Така? Так. Терај. Ајде. Прва категорија. Млади и надежни таленти во 2025 година. Го поканувам Маријан Велков, голман во градскиот ракометен клуб Тиквеш, овде на сцена за да ги додели наградите. Мајстор за пренади. Талент во карате. Давид Јаневски, карате клуб Сансай Метал Апостолов Кавадарци. Бидан бегеден ти на тедна. Знаеш како се потребна? Така. Талент во карате. Елена Паризова, карате клуб Тиквеш Кавадарци. Чисто, ако не знаете, Елена годинава, односно во 2025 освои 17 медали. 4 злата, 2 сребра, 9 бронзи и се здоби со црн појас. Први дан. Без слика не може, нема да ни верува. Талент во кикбокс. Тео Камчев, кикбокс клуб Будо Кавадарци. На Балканскиот куп во Тешен, во дисциплина кик лайт, освои сребро, а беше петти на државното првенство исто така во кик лайт. Тео најдобро знае што се боречки вештини од карате во кикбокс. Талент во гимнастика. Ивана Малчевска, клуб Партизан 2014 Кавадарци. Клуб за гимнастички спортови Партизан. Него научта. А бидејќи Ивана ни е мал ецка, ние ка поздравиме тетка Јагода, која што продолжува да
прави таленти. Талент по джудо. Андон Иванов, джудо клуб Кожучан Кавалец. На државното првенство за деца освои прво место. На државното првенство за помлади пионери беше трет. А до прва че освоио медали. Талент по тенис. Трајче Чолаковски, тениски клуб Црна река Кавалец. 17 април 2016, ако ми е точна датата на раđење. Има ли некој од тенисерите? Тука е. Ше малци под 10 годинки. Браво. Аплауз, аплауз, не се срамите. Талент по футбол. Љупче Крстев, градски футболски клуб Тикмеш Кавалец. За Љупче кажам 11 септември 2014. Љупчата на години. Да. Малца ни се сраме. А еден аплауз за Љупче и за футболерите на Тиквеш. Ако не знаете, победихме кај Арсими на гости 0-5. Талент по кошарка. Фросина Алексова. Кошаркарски клуб Баскет Кавалец. Просина има 14 години игра за М16 и М18 тимот. Репрезентативка и беше прогласена за спортска надеж од Министерството за спорт. Талент по кошарка. Ѓорѓи Крстев. Кошаркарски клуб Спортисимо Арка Мила Кавалец. И докато е 14. И последен во оваа категорија, талент по ракомет, Никола Биков, градски ракометен клуб Тикмеш. Никола е доказ, не ме слуша Чабавов, дека крушата под круша паѓа, а не под јабака. А сега одиме со уште една музичка точка на хорот на основното училиште Тоде Хаджитепов под менторство на наставникот Петар Арсовски и во придружба на наставникот Петре Ангелов. Уживајте!
момчињата од хорот при основното училиште Телехабитетот во придружба на нивните наставници. А ние продолжуваме со втората категорија. Пред да продолжиме, на сцена ќе го поканам Дамјан Мојсов, фудбалер во градскиот фудбалски клуб Тиквеш, да ги додели на наградите на најдобрите јуниори за 2025 година. Најдобра млада каратистка Драгана Николова, карате клуб Тиквеш, Кавалец. Според Карате Федерацијата на Македонија, прогласена на ниво на држава за најуспешен кадет во КАТ. Инаку државно првенство за кадети прво место. Најдобар млад ММА борец Јордан Џошев, клуб за бразилска џиу-џица Кавалец. Динамче, што е ММА? Чекај дека се ми награда после. Што е ММА? Мешани боречки вештини, во октагон освои сребро, на Белградски победник беше прв, на надпреварот во Црна Гора освои сребро, на државно првенство освои злато дете. На Чичко Александар. Најдобар млад ниндџицу презентер Мери Димова, ниндџицу Тацунџин клуб Кавалец. Точен си. Тачен си. Прво место Танто Кумите, тоа се ножеви, и прво место во повеќе бој, односно више бој, Шурикен, тоа би се ние звездичките вака што ги мајат. Знаеш што е Шурикен, не? Гледаш ли ти Брус Ли, Джеки Чен, Бола? Најдобар млад кикбоксер Љупче Атанасов, кикбокс клуб Будо Кавалец. Пети на државното првенство во кикфајт, прв на Балканскиот куп во Тешењ, на Балканскиот Best Fighters во Ниш, се закити со златен медал. И пана Чичко Младцо, де? Најдобар млад тенисер Надица Блажевска, тениски клуб Црна Река. Втора на државното првенство за 8 и 9 години, трета на државното првенство до 14 години, 2011 годиште. Намерно ги спомнам во годините да ја видите младост на овие деца. Најдобар млад риболовец Веле Лазов, спортско риболовен клуб Оскар Кавалец. Спортска риболовен. На државно првенство до 15 години. Прво место. Де прашаха што риби фаќа. Што риби фана? На две нозеве што риби ти кажи. Ти младина, како риби така да фаќа? Најдобар млад стрелец Билјана Караѓорѓева, стрелачки клуб Кавалец. Прва на државно првенство, прва на државниот куп на Олимпискиот фестивал во Скопје беше 15-та и го подобри рекордот на клубот. Сега тој изнесол 559 круга од 600 може. Инаку Билјана пука со пиштол. Не е тоа пушка. Најдобра млада кошаркарка Лилијана Ѓорѓиева, женски кошаркарски клуб Пробаскет Кавалец. Репрезентативка во категорија М18, но за жал се повреди пред Европското првенство, а инаку беше дел од All Star викендот во Скопје. Од македонска страна играше, не од странца, да не мислиш. Најдобар млад кошаркар М18 Ѓорѓи Ристевски, кошаркарски клуб Стописима Камила Кавалец. Да не се грешка со тоа годинка, кај не пише М15.
М18. Кај ме пише М15. Де пита го дето? 15 или 18? Жоке е 15 или 18? Бега нам позади, кај оиш? Оди од ке лифто настана, од ке гидеш, ајде. Најдобар млад ракометар Димитри Ангелов, градски ракометар клуб Тинкош. Ба, лево крило ли, десно крило ли? Лево чеда. Крило е, де? Не е батак. Најдобар млад футсал фудбалер Тихомир Костов, футсал клуб Клими Каманац. Видам, ти ги знаеш вие, шо играе ова детка? Голман. Голман ли? Да, Ама они играат прва лига, ти си втора лига. да. Да. Кој те е крив? Шо немате вако голман? 2005 годиште, да ви кажем. Сега јабака иде. И последен за оваа категорија, најдобар млад кошаркар Андреј Чадамов, градски кошаркарски клуб Тинкош, Голден Игл Каманац. Репрезентативен до 18 години, покрај Тикваш Голден Игл игра и во првата лига во екипата на Борец, од Велес, целена мајка му, да се каже, кога спортот е отрашен. Аплауз за најдобрите јуниори за 2025 година. А ние пред да продолжиме со другата категорија, девојчињата од Dance Studio Stars на Фросина имаат нешто да ви покажат. Уживајте во нивниот настап. Следната категорија ни се најдобрите сениори за 2025 година. Наградите ќе ги додели Трајче Стојановски, советник во Советот на општина Каванац. Најдобар ракометар Димитар Коцев, градски ракометар клуб Тинкош. Ја ќе кажам кратко и јасно. Неготино експрес. Уште едно лево крило, или во десно беше, лево. Најдобар стрелец, го родовите на Града Катрица до сега 111 и плюс гол. Најдобар каратист Владанка Аврамова, карате клуб Сарсајнето Каманац. Злато екипно карти на Балканско првенство заедно со Данка Стојкова и Тамара Ристовска, на државно злато, на државниот куп злато, на медитеранските игри освои бронза во ката тимот и соло конкуренција.
Најдобар ММА борец Дарко Димитриев. Центар за боречки вештини Будо Самарац. Него носе ранец од сега да ги реде туа пехајите, кој му е крив? Кај знаеш дека не ги носи? Инаку Дарко е член на Центарот за боречки вештини Будо. Во бразилско џиу-џитсу беше трет во Словачка, втори трет во Бугарија, трет во Србија, трет во Македонија, прв во Грција, а во ММА втор во Црна Гора, прв во Грција, прв на Белоградски победник, втор во Грција, прв од Црна Гора, државен првак, кикбокс, лоу кик и државен првак, кик лайт, таму беше втор. Да кажеш што не е пократко че беше. Што не е? Гледа како ме гледа од нас, нешто имам испуштено мај. На државното првенство оваа година Растур направи 4 борби, си 4 ги прекинаа пред време. Ги издроби тие туристи. Имаше и пета борба натаму од цялата, но таа не ја кажувам. Најдобар кикбоксер Филип Костов, кикбокс клуб Дуна. Пети на минато годишното државно првенство во кик-лайт, трети во лоу-кик, трет на Европскиот куп во Сараево, на Балкан Бест Фајтер во Ниш заврши како прво пласиран. Па Балкан Бест Фајтер ти е, што знам, еден вид балканско првенство за мене. Најдобра кошаркарка Милица Јовановиќ, женски кошаркарски клуб Пробаскет Камарац. Мицо, дојди вамо. Милица Ивановиќ, трета година е во кошаркарски клуб Пробаскет, беше дел од All Star тимото на застранци. Инаку во Атанајско Димов има нос да одбере квалитетни кошаркари, да ти кажам. Не ви кажем. Да не ти кажам. Најдобар фудбалер Никола Најдовски, градски фудбалски клуб Типеш Камарац. Се врати ли вијата? Значи- се мора да се врати. На чекате село без кучиња ги здробите да. Стандарден проводивец, репрезентација до 27 година, да останат. Ајде од твоите. Најдобар футсал фудбалер Никола Димов, футсал клуб Црна река Камарац. Кажи ми знание, ја не знам. Много важно да Што играе? си драж. Сидраш. То ватерполо, не е у футбол. Најдобар кошаркар Стеван Григориевич, градски кошаркарски клуб Типеш Володимир. Ја милувам да кажам Стевица. Инаку наше дете македонче, много ви да мислите дека не е македонче. Само вие селекторите не знам што гледат. Најдобар бодибилдер Дејан Димков, фитнес клуб Будо Камарац. Национално првенство, државен првак во бодибилдинг и фитнес и балканско сребро во апсолутна категорија. Тогаш немаше брада, сега има брада. Ама па е набацан така. Последен во оваа категорија, најдобар спортист со инвалидност Ристо Джиков, клуб за спорт и рекреација во инвалидни Камарац. Пинг-понг загуби нагуби прво место на државното првенство кое се одржа токму овде во Кавадарци. И шах губе само од мене од дука дука. Тоа беа најдобрите сениори за 2025 година. И после јас почнав. Ајде, работи. Веројатно ќе те задржиме уште малку. Наредна категорија ни се благодарници. Првата благодарница е за развој и популаризација на рекреативно и надпреварувачко маратонско трчање на домашни и меѓународни трки во 2025 година. Благодарница за Мицка Наумчевска, Меридијан Атлетик клуб Камарац.
Ако не сте знаеле, Мицка, не кажувам категорија години, за тоа годините не ги кажуваме, беше втора во македонската тркачка лига во неизина категорија. Че трчаш ли мене? Че трчаш ли на маратонов? Ти, не ја. Ја не смеам, доктор ми забрани. Не смеам јас. Втората благодарница за развој и промоција на рекреативно маратонско пливање на домашно и меѓународно ниво во 2025 година. Благодарница за Бошко Илиев, доктор Бошко Илиев, пливачки клуб Кавадајачки Делки. Батаболе, туале. Каде е Батаболе? Докторот изгледа не иде. Не е вратено дезерто изгледа. Третата благодарница за репрезентативен настап во маратонското трчање на средни и долги патеки на државно и меѓународно ниво во атлетика со остварени врвни резултати. Благодарница за Блаже Игнатовски, Атлетска федерација на Македонија. Блај што ми кажа, немало да трчува мене. Че го видите и кажа записничар таму на ракометните надпревари. Маратонец сега стига. Сега стига, шо да бъде. Млади, млади. За репрезентативен настап, перспективен и потенцијален претендент за учество на балкански и европски првенства на средни и долги патеки во атлетика. Бојан Чаприч, Атлетска федерација на Македонија. Него праша Бојан дали ќе трчи у недла? Ќе се размисли, гледаш? Политички одговор. Може да не го видиш ти да не трчи. Благодарница за учество на Европско првенство во Литванија со женска кошаркарска репрезентација на Македонија до 18 години. Бранкица Мегленова, женски кошаркарски клуб Пробаскет Кавадац. Дедо у публика ли е да видам ја? Да се јаве дедо и на Бранкица, ако е тоа. Тука ли? Не бил тука. Минус му пишам одно. Благодарница за учество на Олимписки игри со женската кошаркарска репрезентација на Македонија до 16 години, Дијана Ѓорева, женски кошаркарски клуб Пробаскет Кавадац. И после, а данас нас Димов, него би двама. Шо ева се е репрезентативки. Цело пробаскет тој туа, па дури вие двете што дават награди, да му откајте да се. Ајде, И последната благодарница за оваа вечер за извозени 930 километри на велосипед 8 години поред од Нова Градишка, Хрватска до Крушево, Република Македонија, од срце за Тоше Проески, Тиквешки, Точакџи и Кавадаци. видам. Точакџи или точкаџи? Точакџи. Точкаџи. Така ми пише. Как ти пише? Кај не пише точкаџи? Некој го лажа, не знам. Некој овде не е наш. Знаме. Саботажи ми прави. Не ги спомни тие две држави, аман сега во ова време. Шо убаво си делиме награди. Ајде, една заедничка, а ти Тере кажи шо е следно. Следно малку ќе одмориме, пак со музика. Dance Studio Stars. Ја да се одам, може. James Bond. James Bond.
Тоа беше Ден Студио Старс, со кој работи Просина Василев, а ние продолжуваме со средната категорија плакети за 2023 година. На сцена го поканувам Боро Ѓорѓиев, председател на Сојуз на училишен спорт, да ја додели првата плакета. Читај. Првата плакета е плакета за исклучителна поддршка, доверба и придонес во развојот и унапредувањето на спортот во Кавадарци. Плакета за градоначалникот на општина Кавадарци, доктор Митко Јанчев. Плакетата во име на градоначалникот ја подигне председателот на Советот, доктор Стојчо Ранев. Воедно ќе се обрати исто така пред присутните. Добро вечер, кавадарчани, почитувани советници, почитува председател на Сојузот на спортови на општина Кавадарци, господин Борчо Ѓорѓиев, почитувани представници од Министерството за спорт, почитувани председатели и представници на спортските клубови во општина Кавадарци, драги спортисти, пријатели, љубители на спортот на општина Кавадарци. Чест и задоволство ми е што пета година поред сме заедно на оваа традиционална манифестација во нашето Кавадарци, спортист на годината, каде што заедно го славиме трудот, посветеноста и успесите на оние кои го представуваат и го возвишнуваат името на нашето Кавадарци. Вечерва одаваме признание на сите оние кои со својата макодрпна работа, дисциплина, љубовта кон спортот придонесуваат за афирмација, придонесуваат за издигнување на спортот во нашиот град на едно многу повисоко и на едно завидно ниво. Кавадарци отсекогаш бил спортски град. Град со традиција, со талент, со силен надпреварувачки дух. Во изминатите години, како Совет, заедно со градоначалникот и локалната самоуправа, континуирано се вложува во унапредување на условите во спортот, зашто успешно се развива и расте нашиот град. Инвестираме во инфраструктура, во млади категории, во спортски клубови, во создавање на услови кои ќе овозможат нашите спортисти да ги достигнат своите склоништа. Резултатите зборуваат сами по себе. Успесите кои постигнавме, освоените медали, признания и благодарници се силен одраз и силен белег на борбениот дух на нашите Кавадарци. Би сакал да споменам дека изминатата година буџетот на годишната програма за спорт изнесуваше 35 милиони денари, од кои за фудбал беа 9 милиони денари, за ракомет 10 милиони денари, за кошарка 10 милиони денари и останатите спортски клубови има 6 милиони денари. А програмата за 2026 година е зголемена и изнесува 39 милиони денари, од кои за фудбал се издвојуваат 11 милиони денари, за ракомет 12 милиони денари, за кошарка 9,5 милиони денари и за останатите спортски клубови 6 милиони денари, што е доволен показател дека општина Кавадарци финансиски спортот и беше и останува приоритет на високото место број 1. Молам аплауз. Почитувани присутни, се додека сме нови позиции, ќе продолжиме максимално да вложуваме и да се залагаме за спортот. Затоа што веруваме дека спортот не е ничија привилегија, спортот е заедничка задача, тоа не е само надпревар, тоа е заеднички вредност, воспитување, дисциплина и најсилна алатка за многу посилен, здрав психофизички развој на нашите идни млади генерации. Дозволете ми во моје лично име, како председател на Советот на општина Кавадарци, да упитам искрени и силни честитки за сите наградени спортисти, юниори и сениори, до нивните тренери и нивните клубови, како и благодарност до нивната пожртвуваност, благодарност до нивниот труд и достоинствено представување на нашиот град. Вие сте нашата гордост, вие сте амбасадори на нашето Кавадарци. Нека оваа вечер биде потик на нови победи, на нови рекорди и на уште посилна и поуспешна 2026 година. Ви благодарам на сите, ви благодарам за вашето достойно представување и вашето присуство оваа работна вечер. Видам.
дали спортистите почнуваат од најмали нозе, значи уште у школска возраст. Така е. У Кавадарци нема школа без спортска сала. Точно. У кавадаречките села кај што има школи, нема школа без спортска сала. Точно. И сега после дека рече некој дека наградата не е заслужена, дека во оно. Кратко и јасно. А за спортски терени да не правиме муавет, бидејќи се тука господата од Министерството ни фали уште таа една сала. Само еден куриозитет. Благодарност за вашето внимание и за вашиот поттик да ме провоцирате да кажем уште нешто. А тоа е дека општина Кавадарци во изминатите 8 години под палката на нашиот градоначалник Митко Јанчев изгради, како што кажа и Мики Милјановиќ, 4 спортски сали од наши општински пари, од вас како и од нас како данечни бродници на нашите Кавадарци, за вредност од околу 100 милиони денари. Тоа се спортските сали во нашите подрачни основно општински училишта во Марена, во Сопот, во Возарци за Дреново. Воедно сакаме да поздравам и представниците од Министерството за спорт и да ги испровоцирам да побрзаат со изведбата на затворениот базен, кој на нашите Кавадарчи му е обичан во изминатата година и сметам дека нашите Кавадарчи заслужуваат што поскоро заедно со помош на централната власт тој затворен базен, иако од наша страна се надевам дека силно искрена поддршка имаме од централната власт дека 2026 година ќе стане наша реалност. А воедно сакам да запознавам нашата јавност дека со вториот грант од повикот на влада на Република Македонија и нашиот спортски бисер, тоа е нашата убавица спортскиот центар Јасмин, ќе добие доградба од околу 70 милиони денари. Тоа е задниот дел кој не беше дограден од самодоприносот во 95 година далечната, каде што горе ќе си има 8 апартмани заедно со купувана кој ќе биде во долниот дел. Така и во однос на инфраструктурата, заедно како централна власт, заедно како општинска власт во изминатите 8 години прилично доста се инвестира и сметам дека тоа е на добробит и на задоволство на сепкупната кавадаречка заедница. Благодарам. Меѓу двете овде разборот се каша да кажам дека ни фали уште една мала сала со трибина. Немаме такви сали, каја например во Неготино во средното училиште. Значи мала сала со трибина, јас колку што знам, локалната самоуправа ја планираше доле, у близина на болницата, односно од другата страна на реката, позади електромашинскиот училишен центар. Сега од Министерството се зависи, а не е актуалност. Теле! Си за Мики, за тоа што стварно е имало нешто друго, не е само да пребивување. Може. Новото федерче работи. Следни, плакета за посебен придонес, поддршка и развој на спортот во Кавадарци. Министерство за спорт на Република Македонија, представник од Министерството, господин Илија Ристевски, кој ќе прими плакетата, а главно ќе се обрати и на присутните. Дете го примете? Почитувам председател на Советот Стојан Чорамов, почитувани советници, почитувани спортисти, спортски клубови, спортски работници, почитувани присутни. За мене, како представник од Министерството за спорт, представувам огромна чест и задоволство што можам да присуствувам на еден ваков настан, на настан каде што се избираат најдобрите спортисти на општина Кавадарци. Мојот говор вечерашен ќе биде сосема спортски, дисциплиниран и јасен. Од оваа говорница сакам да испратам една јасна порака до најмладите лица, односно најмладите во општина Кавадарци, но и низ целата територија на Република Македонија, да се занимаваат со спорт, бидејќи единствено преку спортот може да избират на вистински здрави навики кои што ќе бидат водилка низ нивниот живот, односно ќе ствараат квалитетни личности и кадри кои што ќе бидат представници не само на општина Кавадарци, туку на нашата Македонија. И за крај би испратил порака до сите спортисти, односно кога телото е цврсто, умот дисциплиниран, а срцето чисто, патот пред вас сам се изчистува. Ви благодарам. Плакета за подвиг на годината, ултрамаратонец, маратонец и посебни достигнувања во високогорството.
Со искачени 5140 метри надморска височина, Юхим връв, и 7134 метри надморска височина, Ленин връв, Киргизстан, Средна Азия. Плакета за Георги Белевски, Меридиан Атлетик клуб Кавадарци. Плакета за настана годината во срцето на Кожух, спортско-рекреативна и културна манифестација во село Бокула, Кавадарци. Тиквеш байк К3 клуб Кавадарци. Плакета за спортска поддршка и хуманост. Може ли да кажа? Може ли да кажа? Извини. Лозар Исток. Плакета за Лозар Исток, спортска поддршка и хуманост во 2025 година. Одмих. Вие па изглед. Му се засладите да награди да приема човек. Плакета за хумани вредности во 2025 година. Сдружение Кавадаречки срца Кавадарци. Айде, Бошка! Девека станат кавадаречките сърца. Станете! Станете! Айде на надпол за кавадаречките сърца! Плакета за развой и популяризација на спортот кај слепи и слабовидни лица во 2025 година. Сдружение Спортски клуб на слепи и слабовидни лица Визија Глобал. Не знам дали знаеш дека се шампиони у голбал. Знам. У лигата. Да. Добро. Кавадарци е еден од ретките градови што има комплет опрема за голбал. Плакета за спортска гордост во 2025 година Општински сојуз на училишен спорт Кавадарци. Општински сојуз за училишен спорт сочинет од наставниците по физичко и здравствено воспитување. Симеон Лазоровски. И последната плакета од оваа категорија, плакета за трајни вредности. 20 години посветеност, труд и љубов кон фудбал. Трајчо Орешков, градски фудбалски клуб Тиквеш. Председателот на Советот ќе го задржим уште малку. Стигнавме до последната категорија, односно пехарите за 2025 година. Де преброи се уште 15? Кај не се уште 5? Уште 5. Сигурно? 100%. Завршуваме, добра. На маста, ако се уште 5, толку се. Душите колку се на вас? 5? Првиот пехар, најдобар спортски работник во 2025 година. Дарко Цеков, градски кошаркарски клуб Тиквеш, Голден Игор. И не само тоа. Професор во Спортската кошаркарска академија. Па сега мислите ма. Некој ќе рече, вие е дежурен виновник што излеват квалитетни кошаркари и кошаркарки. Пехар за најдобар спортски колектив. Центар за боречки вештини Будо. 73 златни медали, 22 сребрени медали и 15 бронзани. Александар
пред да почне настав, вика, деве ја да поделам некоја награда. Не не очекуваше дека не му ќе му доделам награда. Еден од најскромните тренери, ама ич не сака вака да се изподели. Ама децата не мислат така. Кој? Децата не може да заинат, го експонират уште повеќе. Не знам, сега ќе ми ќе кажа. Најдобар тренер за 2025 година. Мартин Димитриевски, Центар за боречки вештини Будо. Мартин, ја не сум крив, ќе го оставам видам сам Димитриовски е, не е Евски. Мартин Димитриевски, БДЖ Кавадарци, роден на 12 март 2006, Кавадарци, виолетов појас, 4 степен, црн, 2 дан, цајкар, полицаец, 36 златни, 22 сребрени, 15 бронзени. Точно е ова број? Најдобар млад спортист на годината. Никола Петров, Джудо клуб Оживчан Кавадарци. Ја ќе ви кажам зошто е тоа така. Прв на државно за кадети, прв на јуниорско, прв млади сениори до 23 години, втор за сениори и според Джудо Федерацијата на Македонија прогласен за најдобар кадет во Македонија за 2025. И Маријан Колевче част. По се изгледа. И последниот пекар, Чекай. Значи спортист на годината. стигнавме до крај, да. Добро. Балканско првенство, прво место заедно со Владанка Аврамова и Тамара Ристовска Кати екипа. На Балканско првенство оваа бронза во Кати поединечно го реши победникот. На државно првенство освои сребро, на државниот куп освои сребро, на медитеранските игри освои бронза Ката Дим и плюс Ката Соло и прво на државно првенство за јуниори до 21. Карате Федерацијата ни прави проблем, бидејќи има лоши старости граници, секаде до 21, во каратето не знам како дошло. До 20. Чујте кој ја доби награда. Спортист на годината на град Кавадарци за 2025 година Данка Стојкова. Карате клуб Санса и Метал Апостол. Инаку, Данка според годините е јуниорка, ама настапува во сениорска конкуренција и оваа година Карате Федерацијата на Македонија имаше тешка задача. Трите најдобри каратисти во Македонија. Прво место според Карате Федерација Данка Стојков, второ место Владанка Аврамова, наше дете, и трето место Тамара Ристовска, наше дете. Сега Казарчанина. Ево почитувани, тоа беше 24-то издание на изборот за најдобрите спортисти. На сите добитници им ги честитаме наградите и посекуваме многу поголеми успеси во оваа 2026 година. Вам ви благодарам за присуството, за аплаузите, но пред тоа Данка да ви се обрати на присутните. Добро вечер на сите присутни. Благодарам за убавите зборови. Сакам да им честитам на сите добитници на награди, успех е успех. Да се заблагодарувам, односно ми е огромна чест и задоволство тоа што токму јас сум добитник на титулата најуспешен спортист на град Кавадарци. Сакам да упатам огромна благодарност до Министерство за спорт, до сите подржувачи, до председател на клубот Александар Стојанов, до генерален спонзор на нашиот клуб Метал Апостолов. Огромна благодарност до мојот тренер Ивана Аврамова и Владанка Аврамова, што неизмерно и безусловно се трудат околу моите успеси да бидат што поголеми и поголеми. И за крај најголема благодарност ќе упатам до моите родители и мојот брат, кои што моментално не можеа да присуствуваат тука.
Ќе кажам дека они се мои најголеми поддржувачи, најголеми фанови, ме поддржуваат, поттикнуваат, финансират за сето ова што стои позади мене и да не се они, нема да бидам тука кај што сме сега. Благодарам уште веднаш. Видам, уште една раз да кажам, ако може, затварам уста. Може Мика. Една порака до спортистите. Пазите што ќе правите од 2026. Данка беше на европско и освои 7 место. Сега мислите му вие. Тоа беше се за оваа вечер. Ви благодарам за присуствието и се гледате до година.